Na premintre. Dobar... Ja važno, jel trebam se, ja ke se znat kao... Kako to nije? Dobar dan, momci i devojki i dobre, to je da te vo... Kako mi si kako se jelo, taj je mi? Vo... Gostika i Bobo, tako? Na Gostika i Bobo, be. Костика и Боба. Да, во добро дојдовте на сите момци девојки и Винкот Маце кочи. Како? Маце кочи, не работе. Не работе, така да. Добро дојдовте на Костика и Боба со Винку! Доста еде сега, благајте. Па тој тоа да играш тука да те прашувам нешто, а не да... Окей. Се сепаме. Се слуша све, то салама ли блива. Ајде, без салами те молам те кај мене. Добро, чекај. Оу, чекај, зашо ти е с мене така? What? Е, кај мене така се работава. Оу, шит, ма нига. Не, не ми ги инспекта, еде. Здраво, Винко. Здраво. Здраво. Кажи ми здраво на гледачите, не на... Здраво на вас, на сите и су много нубо си. И сакам се една глава за нико, ако може. Значи, ти си... Винкут, то есть Емил Ива. Значи не се фокусирай, слушай, ще те прашувам. Извини! Винкут и сум ютубер, како тебе. Колко години? Имам 16. 16, 17. Па и се занимаваш со ютуб, така ти си еден од ютуберите македонски што можам да кажам се почетните да речам. Пошто ти ме натера мене да играме. Да, да. Што ти инспирираше да почнеш јутуб вака? А почна пуша како мал, ама нели слаб PC има фамона и препрекина. И сега гледав други. Други јутубери? Други, да, и сега мај да снимам јас. И ете полека, па со еден другар. И се си снимав за фан, нели однака само ставав. И гледам дека сагаат пак. И... Ке те заснеш. Да. И полека ставав клип. Две вон, не е долова она и... Беше задоволен вака за почиток како, знаеш, пошел преташно много ютубери се откажуваат ради фактот дека не имаат гледаност, дека не имаат поддршка, нека такви работи. Да, знам. Ја за не е долова две стигнав 100 сабс, 150 сабс и бев со тоа срекен многу. И... Све беше окей, знаеш. Би рекал дека почетокот е тежок? Па да. И да и не сега, нели, знаеш. Затоа што, пошто сакат да им разјасниме на некој луѓе за тоа. Почна да го правиш од љубов или од интерес? И тоа, и тоа. Нели, некако... Знаеш... Yes. Yes. I was like, what the fuck? Што ти интересирало во врска со јутуб? Па... Не знам... Едно... Давно сакав да правам клипови и да ги ставам. Нели, знаеш? И тоа само. Некој друго хоби вака, пошто не те знаеме многу. Мислам, кај мене на канал претежно не знам луѓето. Не знаат претежно, пошто заедно почнавме, заедно се дружиме. Така, некој хоби вака нешто странично, што ти го правиш, а луѓето не го знаат. Па не многу, само сакам многу точак. Да, за точак, јас знам дека водиш точак. Сакам многу тоа. Значи, ако го видите Винкот, може на точак да го видите. Да. На еден сранје, Макс бел. Плав. Плаво бел. Вака жут на кого? Пошто многу има сигурно прашање за што си жут. На маме, на тате. На тие. На бате. На бате. На чиче, на бабе, на дене. Помина тесно тело, да не помогали. Не гледам много. Да, значи гледай малко повече. Добро. Не ме гледай, мене гледай таму да убиеш некъде, пошто за джабе не гледа твоја. Ай. Оу, шит, 2 кило, оу, мај. Нещо друго ще те влече около ютуба? Па, гледам дека... Дека тоа добро за нас, нели да го како да кажам, обшириме, нели, знаеш? Да го обшириме во Македонија, значи. Да. Име е тоа од каде? А бев четврто. Затоа што Винкот мене нешто како
не ме подсеќа на нешто баш ми е уникатно, знаеш? Да, да, знам. Е па види, и бев у школа, знаеш, сега се соеден со еден другар и као беше у тренд да си имаш свој таг и сега тој таг да го седеш на ѕид со спреј нешовано, знаеш? И брат, ај со еден другар да смислиме име, знаеш? И брат ми вика он, стај си го WINCOTT, нели? Две Т. И добро, и ми стоеше тоа. И по година две сменив WINNCOTT, со едно само. И ми стоеше тоа. И по година го стоев ово. Нели, знаеш, и ми стоеше ово. Да бе, да. И сега ми е само со две Н и две О. Некој значење името нема? Нема. Не е добро. Добро, како дојде до името? Е, па, со еден другар, знаеш, ни дојде у глава само и... Овој вака, овој така, заедно ова и дојде тоа име. Добро, поздрав за другарчето, што го сме сли никој така. Фала ти, брат. Фала ти, но така да знаат сега луѓето барам. Да. Некоја желба вака животна што имаш? Не е стварено, може би? Сакам да положам за кола. Тоа многу сакам. Тоа ми е желба и друго сакам да скокам со подобран. Од авион. Што е тоа што те восхитува за скокот? Искрено адреналинот и... Сакаш возбуда многу нека адреналин? Многу сакам, да. Панчи джампинг, нешто така? Да, тие, да, ги сакам многу. Иако пробано неам тоа, али... Fuck you. Али сакам тоа премногу. И тоа. Гледаш Twitch? Не сите, само еве тебе или GP, гледаш некој пошто има Counter-Strike светски првенство. Тие ги гледам, да. Гледам другите. Имаш некој умилен тим или умилен играч кој што знам, ти идол да речеме во Counter-а? Умилен играч ми е Jade W, попаше мој човек, знаеш, и надвор, Тим. А чим си JW, сигурно фанатик ќе бе? Не. И Фейв ми е Олаф, тој ми е... Добро, Олафче. Олаф, да. И друг... Тим. Неам Тим Фейв, нага, Тим Фейв. Не, но имаш на некога пример, кога има некога? Ако се пример ни проти фанатик, се знае за кој. Да, тако тоа е, јасно, значи фанатик. Фанатик, да. Ти го провалите! Повеќе сум за фанатик, неголи другите. Подсети ме да не ударам на масата, пошто трепка стелицата на масата. Не ме, бегам. Фок, иде. Што е тоа што те привлече кон Counter-Strike? Ништо, искрено играв 1.6 и бев најголемиот нуб, а си не снимав поема шот чутора добра. Играш долго време Counter? Играм од 2008. 1.6, да. 1.6 и си играв однака, знаеш, за фан нешо, Death Run, нели, праве понавона. И тоа, и тоа е CSGO. И сега на Steam си викам на попус, знаеш, и сега да ја земам или не. И 2 евра, таман чипа свак, и си ја земам. И си немам фема ни шо е тоа, компрат, нели, она, вака, така, да. Имам 100 сата, брат, ја си играм нешо, глупости си правам, брат. И, але, решив комп, брат. Решив комп. И, брат, играм. И стигнав Silver Cats. Ај. И од Silver Cats го кренев до DMG. Значи од 0 до DMG. И... Ах, кога имам нош. И нели сега со поби, нели геймав на лаона, па од DMG мал се прекинав. Умилено ја ли? Може да... Йо, факин бич, дай! Thank you. Што обошаш да преш во слободно време? Што е тоа што ти го исполнува твоето слободно време? Ова е така тајна? Не. Ќе ти ставам знак че Бризерс. Не ми тамо.
Za malce, brat! Za malce, brat! Da, da, vazi. Eto. Ja, nemoj salama jedna. The fuck? Pane, vazima. Dobre, dobre. Okej, Vinkar. Mi je Miloš mi više hostin, brat. I mene. I mene mnogo mi je više. Mnogo mi je drago. Što da što dodav? Se nadam nekak im se dopolnim novu na gledačite i... Izgleda. Не заборавајте да идете кај него на канал и стиснете subscribe и да стиснете лайк и да го пратите. И он е еден македонски ютубер кој ври. Што би им кажа на момента гледачи повторно се? Па... Која е таа полука која што македонски ютуб ја споделил, на пример, да речеме? Која полука би ја дал ти кој македонски ютубер? Прајте го тоа што ве прави сресрекни и... Don't give up. Она едноставно а како да кажам? Значи доколку имате хейтери, доколку имате не. Остете тоа, значи хейтери, дислайк тоа остете. А правите си го своето. Правите го тоа што сакате. Тоа е, ете го, тоа е тој збор. Клучен збор. И друго, тоа јам. Епа, имате линк во дескрипција од новинкот канал. Јап. И се надам уживате во видео. Може да одјавиш што сакаш. Фала ти премногу што сум го гостин твој. Ништо, фала работа. Ново ми е драго. Ставете му лайк и саб нова видео. Се гледаме во следното видео. Да. Може ли? Ако сеш видео. Пидеска. Мочко едет. Океј, момци, тоа беше тоа. Се надевам го запознавте повеќе Винкут и се гледаме. Поздрав. Во следното видео. Чао! Чао!